Благодарам. Прво, мора да искоментирам дека за јазикот никогаш не се преговарало. Тоа биле нашите црвени линии. Јазикот и идентитетот. И затоа е таков чист јазик, без фузноти, без додавки, без ништо. И таков е, и така е во буквално сите документи. И ако сега кажувате дека нема проблем за да се промени уставот и никој нема проблем да се направи прашањето од идентитетско во малцинско прашање, во однос на внесувањето на Бугарите, тогаш се поставува следното прашање: зошто тоа не се направи, па да идеме чекор по чекор напред да се бориме? Затоа што се сега само претпоставки со што ќе се соочиме. И последната работа, во однос на тоа што сега се случува во Европскиот парламент, тогаш, премиере, ни треба сериозна координација на ниво на парламентот, на ниво на сите институции, да ги обединиме силите за да таков амандман не помине во Европарламентот. Поради тоа што тоа се содржи буквално во сите документи кои што ги гласало ова собрание, дека таква работа не смее да се случи. Ви благодарам.